se vozači za posebni relaciji za soodvetni kvalifikaciji. Najdobri te mi treba za naši te buldožeri, traktori, kombajni, kamioni, autobusi mi treba vozači. Zove se odgovorni, zdravi, mudni mi treba vozači. Klimatovni, prepazljivi, dobri, mudri mi treba vozači. Sigurni, snaopljivi, crsti, vredni mi treba vozači. Iskusni, doverljivi, silni, vešti, ovo. Клисарова Ана, земав часови за обука за возач од Б категорија возила и еве сега вежбам и се надевам дека и сакам и кам што побрзо да го положам испитот. Лани купив застава Југо 55 и веднаш сакав да го обиколам сиот свет, но мора прво да ја ставам в джеб. Правата за возач, категорија Б. Почна вод А до Ш, си прикачи табличка Л. Хвачило пушти, стисни, појди пали за трибол, лер, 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 лер. Почна вод А до Ш, си прикачи табличка Л. Хвачило пушти, стисни, појди пали за трибол, лер, лер, лер. За трибол, лер. Паркирање рачна, рикверц, вежба секој ден. Инструкторот ми рече, право момче, добро е. Според законот за основите на безбедноста на сообраќајот на патиштата, под појмот возач се подразбира лице кое управува со возило, независно од тоа дали поседува возачка дозвола или не. Од оваа дефиниција произлегува и содржината на занимањето возач на моторно возило, дека таа се состои во управување со моторно возило. Занимањето возач на моторно возило од секогаш било и денеска е усталено во списокот на занимањата со еднаков статус како и сите други занимања. Понос на значењето на тоа занимање треба да се види значењето на сообраќајот од обштествено-економски аспект како стопанска гранка, односно дејност, и обштественото значење на безбедноста во сообраќајот, па според значењата нивни да се определи и значењето на возачкиот занат. Одамна е минато времето кога шоферскиот занат беше гледан како низок во однос на другите занаети, а според занаетите така беа гледани и луѓето кои ги обавуваја тие занаети. Денеска, во денешни услови на сообраќај, да се биде возач на моторно возило, тоа е вистинска чест и гордост. Лани купив застава Југо 55 и веднаш сакав да го обиколам сиот свет, но мора прво да ја ставам в джеб. Исправата за возач, категорија Б. Почна вод А до Ш, си прикачи табличка Л. Се јас спремам за возачки испит, јас желбам ја да положам да видам шофер. Работам како возач инструктор повеќе од 10 години во автошкола при Сојузен значит од Скопје. Се трудиме јас заедно со моите колеги што поверно и подобро да пренесеме знаењето на идните возачи да бидат што поспремни во сообраќајот за безбедноста на сите нас. Инструкторот ми рече, право момче, добро е. И студира прописите по ред. Знаев се за иден возач, категорија Б. Помош ги положи со прв пат, но дури пет пати јас
цик-цак. Благодаря, Котевски возач во градски зовеќ. Ја работам не околу 15 години само оваа организација, иначе имам клубна работа с Даша по 30 години. Ставија како помошник тракториста. Ми се чини неубаво е како возач во меѓународна шпедиција и во тие други овие предпријатија, да речеме, како брза помош, тоа е една хумана работа, да речеме, возиш болни и во меѓународна шпедиција, каде овој минуваш Југославија и Европа, можда и Азија и други делови од светот, запознаваш, меѓутоа да е и напорна работа, е напорна, али е подобра. Занимањето возач на моторно возило е било зависно од категоризацијата на моторните возила. Јас зборувам само за моторните возила во патниот сообраќај. Тие моторни возила се категоризирани по категории според нивните конструкциони особености, според големината и според намената, така да тие моторни возила се поделени во категориите А, Б, С, Д и Е, како што е тоа познато. Во А категоријата спаѓа сите моторцикли со и без приколка, во Б категорија патничките автомобили и товарните автомобили, че најголема дозволена тежина не надминува 3.500 килограми. Во С категорија товарните автомобили, чија најголема дозволена тежина надминува 3.500 килограми, во Д категорија автобусите. Порано постоеа две категории на возачи, професионалци и аматери, што од 70-та година наваму е отворлен тој термин, односно возачите се разликуваат само според овие категории на моторни возила што ги спомнав, а за кои категории се издаваат и возачки дозволи.
Возачкиот занат има своји убавини какви ги немаат другите занаети, а особено возачкиот занат овозможува широк радиус на движење, преку кој на возачот му се овозможува понашироко да се запознае со собствената земја, како и дело светот, со дело светот, зависно тоа од радиусот на движењето. Потоа, тој радиус на движење му овозможува снабдување на семејството со поевтини, поквалитетни артикли, оние што ги нема во местот и така натаму, се ужива во природата. Потоа, зависно од наклоностите на возачот, возачкиот занат дава можности за низ авантури и така натаму. Нашава работа е таква што се работи со народ, со секој вид народ. И многу е тешко тоа кога ќе испадне хитна покана, што друг ти диктира, лекарот одговорен за поканата и он ти кажува дали да возиш брзо или полек. И многу треба внимателно возење, иако одиме под сирени, под плаво свето подавар, ние мора на семафори да пазиме пак. Ние сме тие што мора да водиме рачун и за другите учесници во саобраќајот. Ер има такви возачи што уопште не обрнуваат мање на сирени на ништо. Тоа е тука таа разлика меѓу возач во брза помош што вози брза помош и возач аматер што вози лека кола. We'll be right back.
Јас сум водач од 54-та година. Па се навака до сега, иначе се викам Максимовски Стоје. Роден сам 18.1.35 година у Страци. Ајде, че моментално живеем 20 години у Скопје. Па сум возил и кипери, и шлепер сум возил 7 години. Еве, 10 години сам на автобус. Проблеми да има, има у собраќај. Али, ако човек почитуе прописите и знаците, не би имало толку проблеми да има. Али, ми понекад ги не почитуваме, не? А иначе, со слюди малце е потешко да рукује човек. Ипак треба да видиш психијатра да го прочиташ човека. И така да му испочиш у сусред на сакога путника, да га примиш, да га испратиш из автобус, да му даеш информацију, ако некој не зна, да го упутиш на прав пут, да иде. Чи проблеми, знае се. Као возачи ми имамо проблеми доста на пут, фатени. Снег, зимње време, поледица. Али ми е професионалците мора да се прилагодимо према времето и вожњата да прилагодимо. А летње време е малце подругше. Кад је суво, можда возимо и малце побрже, не много брже ли до ограничена брзина наша, колко ни е дозволена. За овие 10 години, што возим автобус, имам похвалници признања 7 комада. Има и чак и у фирма доставени по канцеларијата на шефовите, на директорот и кај мене дома има. И во туристичка агенција во Белград има еден тамо окачен. Инаку сум возил многу групе Белград, Солун, Солун, Белград, Белград, Ара, Темишвар, Румунија, онда Белград, Италија, доле. Сугде сум крстарил. Возач Воите Шевардар Василевски Ангеле, вработен 15 години. Патуваме во скопот на транспорт Вардар, се врши транспорт из цела Европа и Блискиот Исток. Устед патувањето секој пат има и добри и лоши страни. А повишето осето тоа е добро. Патувањето е многу интересно. Идеме по разни земји, идеме по разни градишта, имаме контакти со разни луѓе. И така, све у свему, добро е. Уште од раната моја младост, више на 17 години,
завршив едногодишна тракторска школа во Неготино и од тогаш почнав да возам, значи скоро 22 години, 23 сум со овој занат, а 15 години сум меѓународната шпедиција. Мислам да добро заработуваме и не е лошо. Покрај убавините на возачкиот занат, тој е пропратен и со низа загрозувања, опасности и одговорности, кои компоненти се во прилог на значењето на возачкото занимање, односно тие компоненти го прават тоа занимање позначајно. Патот кој треба да се мине за да се дојде до возачкиот занат бил нееднаков во периодот од ослободувањето па до денеска, но секогаш бил тој едноставен и многу краток, што на тој занат му давал обележје дека возачкиот занат е еден од најефтините занаети. Јас заради илустрација накусо ќе го опишам тој пат. Све до 65-та година, односно до донесување на законот за основите на безбедноста на сообраќајот на патиштата, со возачка дозвола од С и Д категорија можеше да се здобија возач кој поседува нужна квалификација на квалификуван, односно високо квалификуван работник во сообраќајна струка, занимање возач на моторно возило. Тие квалификации се здобива со полагање на испит пред соответни комисии, какви ги имаше при сите собранија на општините во нашата република. Тие комисии, односно тој начин на здобивање со квалификации, беше укинат со Законот за средното школство негде во 70-та година, па наместо тој услов за здобивање со возачка дозвола од С и Д категорија, во Републичкиот закон за безбедност на сообраќајот на патиштата 71 година, како услов беше кажано покрај општите услови што се пропишуваат со сојузниот закон, дека со возачка дозвола од С и Д категорија може да се здобие само лице кој има завршено средно образование во сообраќајна струка, и то таксативно кажано во занимањата возач на моторно возило, автомеханичар, кондуктер и сообраќаен техничар. Вон од овие занимања и покрај најголема желба на лица, можда и со повисоки образованија, не можеше никој да се здобие со тоа занимање. Праксата покажа дека овие критериуми се нереални и во овај период ние имаме стагнација во приливот на возачки кадар од тие категории. Основниот извор на возачки кадар за потребите на нашето стопанство од секогаш била и денеска е Југословенската народна армија. Во 80-та година Организација на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата беше одржано дводневно советување во Крушево на тематика за состојбите и активностите на автошколите и возачките испити во Македонија. Покрај другото беше констатирано дека на подрачјето на нашата република ниједна организација на Сдружен труд не ставила организирано барање до било која автошкола за подготвување на кандидати за возачи на моторни возила за нивни потреби. Констатирано беше дека стопанството чувствува потреби за возачки кадар, а дека не се обезбедени извори за таков кадар. Заради тоа и еден од заклучоците гласеше да републичките асоциации на возачите изготвате на обстојна анализа за состојбите со возачкиот кадар и согледување на потребите, па врз база на таквите согледувања да уследат и потребни мерки.
Се надеваме дека во процесот сега на престројувањето во образованието, односно со мерките за насоченото образование, надлежните фактори ќе сторат нешто потребно за измени на квалификационната структура и со возачки кадар.